Значи, како што знаете, рокот за поднесување приговори заврши до вчера до 12 часот, до 29 јуни, значи уште два дена остануваат комисиите да ги разгледат приговорите и со тоа да видат колку од нив ќе бидат уважени. Со мене, како што најавивте вие, гостин во овие вести е министерот за образование Спиро Ристовски. Добро вечер, господине Ристовски. Добро вечер. Колку приговори до сега се упатени до Државниот испитен центар? Последните информации кога се затвори практично рокот, негде беа приближно 3200 приговори кои што се доставени од страна на ученици и нивните родители по однос на процесот на екстерно оценување. Што морам да кажам дека е задоволителен број на приговори, но не е висок со оглед на фактот што 200.000 ученици без малку учествуваа во процесот на екстерно оценување и за нас е можеби очекуван број на поднесени приговори кои што како што споменавте во најавата, значи ќе бидат разгледани во наредните денови и по истите оние кои што нормално ќе бидат целосно прифатливи, ќе бидат уважени, на тие деца ќе им бидат коригирани доколку има проблем во нивната правична оценка. На што се однесуваат приговорите, господине министре, со оглед на фактот што е тешко да се прецизира, нели, додека трае проверката од страна на комисиите, дали повеќе има од средните или од основните училишта и дали тие повеќе се однесуваат на софтверот или од друга природа поради концепираност на прашањата? Генерално би ги категоризирал во три групи. Значи, едната група се приговори кои што се однесуваат на известни технички грешки кои што се појавија, за кои што ние уште на првиот прес го сообщивме тоа како проблем. Меѓутоа, истовремено би сакал да ги смирам и родителите и нивните деца, дека за оние прашања кај кои што се појави проблема, тоа беше случај со три теста од безмалку 2900 испитни тестови кои што беа реализирани, процентот е навистина минорен, кај нив се појавиа проблеми во однос на едно до две прашања, кои што веднаш сакам да укажам дека како такви проблематични во смисла на софтверско решение ќе бидат елиминирани од вкупното бодување и кај тие деца воопшто нема да се смета дека тоа прашање било дел од вкупната оценка. Тоа е првата категорија. Втората категорија на поднесени приговори се однесуваат на приговорите кои што се беа во насока на според мене делумно и неиздржани, каде што делот родителите и децата го нели на еден начин квалификуваат системот како недоволно транспарентен, правилен и слично, што за мене лично исто така неприфатливо, повеќе може би од интерно убедување на самите ученици и родители. И третата е онаа каде што некои од учениците реагираат на тоа дека имало прашања кои што не биле дел од наставната програма, кои што мора да бидат дополнително проверени. А како ќе ги извршите проверките? Еве, конкретно за тие имавме тоа од основното училиште Кочорацин, повеќе од родителите по предметот географија за седмито одделение се жалаа дека децата имало прашања од, да речеме, теми кои децата не ги учеле. Видете, значи тука е како да се провери тоа? Така, тука е прашањето многу интересно затоа што и ние сме информирани за тие реакции, меѓутоа карактеристично е тоа што поднос на конкретниот предмет станува збор за конкретно одделение и такви реакции имавме само во неколку школи, на еден начин изолиран случај, заради тоа што во конкретниот случај станува збор за предмет кој што се полагаше на целата територија во Република Македонија. Меѓутоа, јас не би сакал однапред да оценувам, меѓутоа ќе се направи евалуација на конкретниот испит и на конкретните училишта, но и на конкретните наставници кои што го предавале тој наставен предмет, со оглед на фактот што Бирото пропишува наставна програма за цела република и во тој дел навистина би било преризично доколку некој од наставниците се обидел да прескокнува или да не опфаќа некои делови од содржината која што е дел од материјалот која што треба задолжително да биде предадена. Меѓутоа, реков, не сакам сега однапред да квалификувам, би сакал тоа дополнително да се направи во процесот на анализа на тоа како биле имплементирани наставните програми од соодветните наставници, вклучително и оваа конкретна ситуација. Еден од поеклатантните примери би рекла е примерот со медицинското училиште и гимназијата Орце Николов, каде што се појавија голем број единици по математика или на местото оценка се појавија нули. На што се должи тоа и како ќе го надминете тоа во иднината? Вчера дел од медиумите тоа го прикажува како проблем на софтверот, дури една политичка партија истото го карактеризира како проблем на софтверот. Воопшто не е проблем на софтверот. Тука станува збор за извесна можеби и човечка неодговорност на лицата одговорни од соодветните училишта да ги достават на време информациите со положените тестови и резултати до Државниот испитен центар и тоа ќе биде предмет на дополнителна контрола за да видиме која е причината заради која што тие не ги доставиле, затоа што самиот софтвер кој што ги генерира односно обработува резултатите мора да му се достави некаков податок за да тој објави соодветно
конкретен резултат. Ако не му се објави, не му се достави никаков резултат, во тој случај нормално така е програмиран, тој вади дека тестот е или нерешен или воопшто не отворен. Во конкретниот случај веднаш беше санирана таквата состојба затоа што нормално се појавиа реакциите, резултатите беа доставени, ние ги обработивме и ги објавивме реалните резултати, така да мислам дека во тој дел се коригираат тоа. Повторно ќе кажам, станува збор за изолиран случај за конкретната работа во две средни училишта во Скопје. Тестирани се околу 200.000 деца, рековте, колкав број останува за во август? Навистина е многу мал бројот. Ние до сега имаме детектирано некаде отприлика околу 150 на деца кои што ќе треба да се повторно тестираат во месец август. Меѓутоа, не би сакал да ја затварам тука бројката, однапред најавам дека таа веројатно ќе се прошири, но не очекувам дека ќе се надмине нешто драматично во поглед на големината на бројот на ученици кои што ќе преполагаат повторно во август. Практично августовската сесија ќе биде и како резултат на приговорите дел од учениците ќе имаат можност да си преполагаат во месец август, меѓутоа како и да е, во секој случај севкупно нема да биде тоа повеќе, дури помалку од 1% од вкупниот број на ученици кои што во првата испитна сесија практично најголем дел, скоро 99% од учениците го заврши успешно, помина екстерното тестирање. Како влада цврсто застанавте на реализацијата на овој проект, слушнавме реакции од опозицијата кои бараат 5 години како пилот проект да се спроведува екстерното тестирање. Рековте значи дека нема да биде така и дека ќе продолжите. Дали овие првични резултати ви дадоа некои насоки за до усовршување, да речеме, на целиот систем? Имаше исто и реакции од СОНК кои предлагаа, да речеме, два пати годишно да се врши тестирањето или може би 4 пати годишно, квартално, значи на секој 3 месеци. Така, видете, ние како влада во многу наврати јасно и недвосмислено сме покажале дека сме конзистентни, обстојуваме на ставовите кога ќе започнеме со реализација на некоја реформа. Успесите на реформите се во насока на тоа да се покажат вистинските резултати. Опозицијата, посебно СДСМ во изминатиот период, се карактеризираше со многу доцни реакции, така и во овој случај. На еден начин, од кога се заврши целиот процес, тие тогаш излегоа со некое решение во обид да спечелат некакви лесни политички поени, но јас навистина мислам дека прво не е коректно према родителите, кои што нормално е да не бидат рамнодушни во ситуација кога се добиваат екстерните оценки за нивните деца, да некој се обидува на таа нервоза моментална да се обиде да спечели некој поен, но ок, тоа оставам на политичкиот кредибилитет на СДСМ. Во однос на нашиот дел, можам да кажам дека ние јавно и транспарентно веднаш по завршувањето на процесот за екстерното оценување кажавме какви се првичните резултати, дека имаме детектирано известни слабости во техничка смисла, за кои што јавно кажавме дека во текот на следнава година календарска цело време ќе ги коригираме, за да следната година не се соочиме со истите проблеми. И тогаш и сега повторно најавувам дека голем дел од тие активности ќе ги реализираме во соработка со Синдикатот за образование, наука и култура, односно СОНК, односно во консултација со нив, бидејќи се уште стои тој предлог во неколку периоди во годината да се реализира екстерното, но јас сега се уште не би најавувал значи во која насока, затоа што следи период на обсежна анализа. Меѓутоа, бидете убедени дека многу порано пред следното екстерно ќе бидат објавени сите корекции како ќе изгледа новиот систем, практично коригираниот систем на екстерно, за да не се соочуваме со проблеми како што имаше оваа година. Да се навратиме повторно на тестирањето, со очи широко отворени, значи резултатите покрај родителите и учениците ги очекува и наставниците, затоа што ова беше оценка и за нив посредно. Некаде значи имаше случај ако ученикот во континуитет имал пониски оценки, сега на тестовите да покаже поголеми оценки. Како тоа ќе се одрази врз наставниците? Јас кажав, анализата на резултатите ќе следи во следниот период, односно од аспект на квалитет на предавана соодветна наставна програма од соодветните наставници. Врз основа на тоа ќе се направат дополнителните анализи. Навистина ќе треба да се направат сериозни проверки, затоа што има ситуации во кои што се појавија ученици кои што имале послаба оценка, добиле повисока, или со повисока па добиле послаба, но како и да анализираме целокупната состојба, морам да кажам дека во тој дел ќе има соодветна класификација на квалитетот на предавањето од страна на наставниците. Нас не ни е целта ниту еден наставник намерно да биде казнет или санкциониран, или некој да биде намерно награден. Нас ни е целта да добиеме со екстерното поквалитетен образовен систем, од кој што бенефит ќе имаат прво и основно учениците, нивните семејства и секако
како наставниците. Вие денес ги кажавте дека нема да се дозволи со екстерното тестирање да практично да им се наштети на учениците. Значи тоа ни е врвен приоритет и ниту еден ученик ни во оваа прва година на екстерното нема да дозволам да биде на било каков начин да му се наштети, а тоа како политичка одговорност како министер ја преземам и за следните години и следните периоди кога ќе се спроведува екстерното тестирање да биде тоа перфектен систем во кој што ниту едно дете нема да биде оштетено. Благодарам што бевте гостин во вестите на канал 5 телевизија. Почитувани еве толку во ова јавување.